Почитувани добро вечер. Вечерашни гости во емисијата Став се претседателот на новоименуваната политичка партија Единствена Македонија, универзитетскиот професор Јанко Бачев, како и професорот, заменик претседателот на партијата Стефан Влахов Мицов. Почитувани, благодарам што одвоивте време за гостување во оваа емисија. Добро вечер. Добро вечер, благодарам и ние на поканата. Што туку доаѓате од средба со општинскиот комитет, претходно партијата од Народно движење за Македонија беше преименувана во Единствена Македонија. Тоа е потеркот на руската Единствена Русија. Што може да ни кажете и зошто се одлучивте на овој потек? Точно е, ние имавме вечерва средба тука во Куманово со општинскиот комитет на партијата. Впрочем, тоа се сега редовни средби низ државата со сите наши општински комитети со цел да ја договориме тактиката и стратегијата за нашето понатамошно действување. А што се однесува за промените што ги направивме во партијата, само да кажам дека на седницата на Централниот комитет на Народно движење за Македонија, одржана во Скопје на 21 јануари, значи пред 10 на дена, ние донесовме одлуки за кои што не е претерано ако кажам дека се од историско значење како за партијата, така и за државата. Од аспект на партијата можам да кажам дека значи во иднина партијата целосно се ребрендира и наместо Народно движење за Македонија во иднина ќе настапува со назив Единствена Македонија. Исто така во оваа насока, значи се променија и логото и знамето на партијата. Од аспект на државата, исто така можам да кажам дека тоа се многу битни одлуки, бидејќи ние како Единствена Македонија ќе се залагаме за стратешко партнерство со Русија и членство на Македонија во Евроазиската унија и истовремено сега ќе ги покренеме сите постапки за поништување на правните акти кои што ги има државата за членство во Европската унија и во НАТО. Значи ние едината не ја гледаме во ЕУ и во НАТО, туку во стратешки сојуз со Русија и и членство во во Евроазиската економска унија. Така да сега во наредниот период ќе ги промовираме пред граѓаните на Република Македонија сите овие наши стратешки определби и во оваа насока само уште да спомнам дека веќе после ребрендирањето на партијата, значи на 22 јануари поднесовме во Собранието на Република Македонија иницијатива за повлекување на одлуката за членство на Македонија во НАТО, кој што Собранието на Република Македонија донесе на 23 декември 1993 година, а 3 дена покасно поднесовме иницијатива и до владата за повлекување на барањето за членство на Македонија во Европската унија, што Република Македонија го поднесе во 2004 година на самитот до Советот на Европската унија во Даблин на Република Ирска. Така значи сега ние и со конкретни чекори веќе почнуваме да ги реализираме овие наши стратешки определби за членство на Македонија во Евроазиската економска унија и стратешко партнерство со Русија. Господин Мицов, зошто вашата партија е изминатава недела побара да се повлече барањето за членство во Европската унија? Видите, сега моментално во светот постојат две спротивставени сили. И светот оди, за жал, е туркан кон војна. Од една страна, тоа се Соединените американски држави, САД, НАТО и Европската унија. НАТО е војниот блок на САД, а Европската унија е економски блок на САД. Од друга страна тоа е Русија, Евроазиската економска унија и државите од БРИКС. Зошто бараме поништување на отлуката за членување во НАТО и во Европската унија. Затоа што, обратете внимание, сите македонски непријатели се членки на НАТО и истовремено сите македонски непријатели се членки на Европската унија. Еве сега членки на НАТО: Бугарија, Грција, Албанија. Тоа сите држави кои во минатото се делиле Македонија. Така, сега тоа е се едно да ставиш волк и јагне во една кошара. Сега мислите дека волкот, ако е ставен во една кошара со јагнето, ќе си смени нравот? Нема да си смени. Доказ за тоа е и фактот дека уште пред да бидем примени во НАТО и Европската унија, тие стават услов. Тие стават услови. Менување на македонското име. Еве, со тоа менување на македонскиот идентитет. Името е поврзано со идентитетот, поврзано и со јазикот, поврзано и со македонската историја. Значи, уште пред да сме внатре во кошарата со волкот, волкот си става услов. Така што практично
Практично, ние изпагаме во една таква ненормална состојба, кога некој кој сака да ни уништи, а ние 27 години продолжуваме и бараме да се гушкаме во него. Сега, такво нешто не е нормално и затоа веќе повеќе години светот, нормалниот свет, исмејува Македонија. Пошто шо барате таму каде сакат да ви уништат. Добро, кажах веќе дека алтернативите за тоа е. Тоа не е времето во предходниот период, 50-те, 60-те, 80-те години на минатиот век, кога имаше две спротивоставени сили. Значи, Советскиот блок и Американскиот блок. И имаше 120 неврзани земји. Значи, имаше трет блок. Тогаш можеше да се калкулира и со единиот и со другиот. Сега веќе, кога состојбата е многу нажештена, кога веќе одиме кон војна, мора да има избор. И сега изборот е едноставен. Дали ќе одиш со тие кои сакат да те уништат, или ќе бараш спас спротивно со тие кои не стават никаков услов. Напротив, Вие во една можност истакнавте дека сад НАТО и ЕУ ги гледате како новите хитлеровци и дека сакаат да го уништат словенскиот свет. Тоа е точно. Значи, сад НАТО и ЕУ са практично сегашниот четврти рајх. Четврти рајх. Третиот рајх заврши со Хитлер, знаете, сега е четвртиот рајх. И сега за тоа нешто не може да се залажуваме. Тоа е точно така. Со сите действија тоа е така. Сега земете сад во последните 100 години, сад знаете дека има 200 години историја. Во последните 100 години тие се учествали и са спроведували атентати, менување на власта насилно во 102 држави. За 100 години во 102 држави. Истовременно и НАТО, како блок, како продолжена рака, военна рака на САД, се меси и ние доволно знаеме само во последните 5-6 години шо беше. Шо беше и со така наречената арапска пролет, шо беше и со другите и така. Така шо изборот е едноставен. Ако сакаш Македонија, ако сакаш зачуване на македонското име и на идентитет, ти нема да одиш кон македонските непријатели. А македонските непријатели са точно таму каде се пикаме, каде не се пикаме, каде политичарите сакат да ни напикат. Во НАТО и Европската унија. Сакаат ли македонските граѓани да влезат во ЕУ? А македонските граѓани, видите, 27 години има разни анкети кои во почетокот пишува дека 90% од македонските граѓани сакали да бидат, значи Македонија да се зачлени во Европската унија и приближно толку и НАТО 85. Сега, пошто веќе со сите тие действија на НАТО и на Европската унија е смешно да се тврди дека тие цифри са такви и почнат цифрите да ги намалуват. И тоа и западните анкетари, кои са тоа, и институции почна да ги намалуват. И се стигна некаде, почна да кажат 60, 50. Сега последната западна анкета велеше дека за членство в Европската унија са некаде околу 50. Ама, видите сега тука смешна работа. Западните, пошто сепак тие са по-искусни манипулатори. А нашите манипулатори, кои се обидуват да конкурират западните, вчера една анкета која излегува Институт за демократија. Сега да ви кажам кога, како може да ги познаете уште пред да читате анкетите. Ако некој се јави Институт за демократија, Институт за вредности, воопшто с такви насови, тоа значи 99% е сигурно дека тие са манипуланти. Зашто са манипуланти? Добиват пари од надвор за да спроведуваат анкети како им се згодни. И сега тие вчера тврдат, обратете внимание, дека 61% од македонските граѓани били за менување на
македонското име со цел за членуване во НАТО и ЕУ. Значи западните дават подкрепа 50, нашите тука шутраци, да ги кажам, тие сакат да се докажат како добри додворувачи, добри улизувачи и дават цифра 61. Тоа се е смешно. Смешно е затоа што видите, јас сум правил анкети и социолошки анкети и тоа. И знам дека сега човек кој е така и не е просечен специалист, тој може, ако нема морал, ако нема совест, тој може да направи така што да ти докаже се. Значи, така што јас пошто се мислам професионалец, можам, тоа нема да го направам, ама можам да ви направам сега да кажеме дека вашата телевизија е гледана од повеќе отколку до државните телевизии, Сител и тоа, и ќе ви го докажам сосема веродостојно. Сосем. А можем да ви докажем дека вашата телевизија се гледа од 5 од 100 само. И тоа сосема веродостојно. И ќе ви излезе во печат и ќе биде. Значи, тука важи многу битно е каков е моралот на овој научник, на овој истражувач, и тоа е. За жал. Што би значило за Македонија сојузот со Русија, односно влезот во Евроазијската унија? Сега, значи, јас кажав веќе дека тие НАТО и Европската унија, кои меѓу себе имат и договор. Пошто некој може да каже, ама зашо па НАТО не е економски, тоа воен блок, ама Европската унија е нешто посебно. Добро, ама тие склучија меѓу себе и договор. Значи тоа веќе ги разоткри сосем, се разоткрие сосем. Сега, кажах дека НАТО и Европска унија што сакат од Македонија. Сега, што сака Русија од Македонија? Русија од Македонија не сака нито менување на уставното име, ниту јазикот, ниту идентитет, ништо не сака, напротив, пред неколку месеца знаете дека Владимир Путин изјави дека словенската писменост доаѓа од македонските земји. Значи, тоа е признание, едните сакат да си го менуваш јазикот и не постоел, а овој ти вика дека, значи, дури е благодарен, пошто и Русија користи словенската азбука, како и другите словенски земји и така, значи доаѓа од македонските земји. Значи тие не само не сакат ние да се обезличиме, туку тие се спремни да ни помогнат значи да зачуваме своите традиционални вредности и својот придонес во светската историја, зашто тоа е придонес во светската историја. И со античните македонски корени, и со словенските македонски, тоа е придонес. Значи, тие русите се гордеат со тоа, пошто ние како гранка од словенството имаме придонеси во словенската историја. Значи, тие сакат да се зачуваме, а ние сакаме да се самоуништиме. Истовремено, сега, како ме прашате за Евроазијската економска унија. Евроазијската економска унија во споредба со Европската унија. Што прави Европската унија? Европската унија практично сака да уништи економиите на државите членки. И тоа успешно го уништува. А зашто тоа? Таа работи на принципот на Римската империја. Сега, знаете, стават квоти. Стават квоти, не можеш ти. Тука што имаме ние земјоделско и производи и тоа, да ги увезуваме во Европската унија. Таму има квоти, но истовремено, тоа не липсата на тоа на реципроцитет. Истовремено нема квоти за производи од Европската унија за Македонија, и не само за Македонија, туку и за другите кандидати за членки и за самите членове. Значи, слободно од Германија, од Франција, тоа доаѓате и вие одите во магазинот и гледате колку стоки тоа. Значи, тука нема квоти. За нас има квоти. Овие може да кажат: ние бараме од вас толку, ама ние имаме повеќе, не ни интереси. Ама вие мора да прифатите се што ви даваме. Значи, тоа е едното. Второ, стават, значи, кажах, сопки на македонскиот увоз и тоа. Друго, инвестиции. Многу се зборува за инвестиции. Знаете, секој ден се зборува како инвестиции ќе дојдат тоа. Какви се тие инвестиции? Доаѓаат, отварат фабрики и тоа. И шо? За луѓето тоа, за работникот со 100 евра. Толку, 100 евра или најмногу до 120 евра. Тоа ти е платата. И сега со таа работа, извините, ама со 120 евра, практично, или 6 или 8 илјади денари, вие не може да живеете. И не само, никој не може да живее. Еве, тоа е второто.
вториот процес на уништување. Прво те уништува како не ти дава можност за производи и да можеш да ги носиш надвор. Второ, со таа работа има уште една трета. Кога ти добиваш 100-120 евра и не можеш да живееш, каква ти е алтернативата пред себе по мора, некаде да се значи да имигрираш. А каде ќе имигрираш? Еве, имигрираш во земите на Европска унија. Бараш пасоши, тоа напори влагаш и шо? Таму одиш и исто така добиваш неколку пати помалку отколку нивните граѓани. Значи, еве, уште едно, ефтина работна рака. Еве како се покопуваат сите тие работи. А во Европската унија нема, а тоа во Евроазијската унија нема. Таму ти кажуват сите земи които са членки и кандидат членките, пошто кандидат членки, значи ти можеш да не подпишеш, а можеш да бидеш в почетокот како наблюдател, но независно од тоа и наблюдател, ти добива сите природни богатства 50% од нивната, значи, нивната цена, нивната стојност и таа. Ај замислете сега, поврска со гасификација и тоа, 50% до нафта и така натаму. И то без услов. Да мениш име, да мениш идентитет, да мениш тоа, двоезичност да воведеш, тоа нема. Тоа значи, се едно, нали, јас да ви дадам нешто, или вие да ми дадете нешто, тоа, јас да кажа, не сакам тоа, јас ќе одам, да кажеме, кај Јанко, кој сака да ми одземе. Не е логично. Во едно од соопштенијата истакнавте дека се созријани услови за радикален надворешно-политички пресврт на македонската политика и дека Македонија треба да се охрабри според со името наместо во политичко-дипломатски терен да го префрли на правниот терен. Што значи тоа? Па, гледаме дека 25 години од кога се појави спорот за името меѓу Македонија и Грција, или поточно како Грција го наметна тој спор, ние се обидуваме тој спор да го решаваме преку политичко-дипломатски техники и под покровителство на Обединетите нации, поточно преку генералниот секретар кој има назначено свој специјален представник, порано тоа нели беше Сајрос Вен, сега е Метју Нимиц, се обидуваме да го решиме тој спор и гледаме дека нема резултат. Сега јас сум поборник тој спор од политичкиот да се префрли на правниот терен, бидејќи малку се знае во јавноста на Македонија и стојат на располагање 4 меѓународно правно признати механизми преку кои што можеме да се избориме да го вратиме уставното име во Обединетите нации. Бидејќи мене тоа покрај лична заложба и мој научен интерес, полем на мој научен интерес името, бидејќи мојата магистарска теза и мојата докторска теза беа токму на оваа проблематика. Магистарската беше приемот на Македонија во Обединетите нации, а докторската правните механизми во Обединетите нации и околу името на Република Македонија. Значи тоа е една заокружна целина во која што јас во моите истражувања дојдов до заклучок дека постојат 4 меѓународно правно признати механизми да го вратим името Република Македонија. Сега на прв поглед тоа изгледа така многу едноставно, но тоа не е така. Тоа претпоставува една претходна ситуација во која што треба да бидат исполнети неколку претпоставки. Конкретно да кажам за 3, значи првин треба една македонска влада да се охрабри и проблемот да го префрли од политичкиот на правниот терен. Втора претпоставка е да се изработи солидна правна стратегија, да се обратиме значи до Обединетите нации, како што кажав, таму се тие 4 меѓународно правно признати механизми за кои евентуално би се одлучила некоја влада. Тоа е прашање на домашен политички избор, да се види кој од овие механизми дава најдобри шанси за да се стигне до името Република Македонија. Тие 4 меѓународно правно признати механизми се едната е преку генералниот секретар, втората преку Генералното собрание, третата преку Советот за безбедност и четвртата преку Меѓународниот суд на правдата. Сега, значи, времето не дозволува да тоа не бара доста простор за да се образложат сите 4 механизми, меѓутоа, како што кажам, значи втората претпоставка е солидна правна стратегија и третата е жестоко лобирање до државите кои што не имаат признато под уставното име со цел да се види дали кај нив е зацементирана таа определба да опстојат на тој нивен став кога не признаат под уставното име и со цел тие држави да бидат запознати со проблемот и второ да ги видат неговите далекосежни последици, бидејќи се во светот моментално во Обединетите нации има 194 држави, а од тие ако земете голем број дел не знаат и кај се наоѓа Македонија и воопшто не слушнале за тој спор. Затоа значи зборувам за таа трета претпоставка, жестоко лобирање кај тие држави да се запознаат со проблемот со цел да го сватат неговото значење, бидејќи во имате некаде 50 држави кои што се микродржави во светот, кои што не им ги знаеме имињата, кои што не слушнале за Македонија, меѓутоа сите тие имаат по еден глас во Генералното собрание на Обединетите нации. И доколку се исполнат
овие претпоставки и како што кажав јас во моите истражувања, кажувам дека првен треба да се елиминираат тие две процедурални пречки, тоа се резолуцијата на Советот за безбедност од 7 април 1993 година со која што препорача прием во Обединетите нации. Значи тоа е процедурална пречка, бидејќи таму е пропишена обврска Грција и Македонија да разговараат за името преку пружење на добри услуги од страна на генералниот секретар. И втората процедурална пречка е времената спогодба, каде што за жал на наша штета терминот разговори би се замени со преговори, што е потешка ситуација за Македонија. Меѓутоа, во моите истражувања, дури јас и во мојата книга за нова тема, ги давам аргументите како може да се анулираат овие две процедурални пречки. И тука со еден збор само да кажам дека значи суштината е дека тој временски привремен период од резолуцијата 817 на Советот за безбедност од април месец 1993 година веќе е изминат, е истечен и од тука Македонија е слободна во иднина да се определи да укори своето уставно име, бидејќи смислата на таа резолуција се малку се знае во јавноста, таму Македонија не презеде обврска да постигне финална спогодба со Грција. Него таму само една формулација на Обединетите нации дека ги охрабрува Грција и Македонија да разговараат за името и тоа не имплицира финален договор, дека мора да се постигне договор да се промени името. И документите на Совет за безбедност не рефлектираат таква обврска, а бидејќи тој привремен период е истечен сега, Македонија е слободна во иднина, значи да го користи своето име Република Македонија. Али како што кажа, значи постојат неколку тука механизми и многу е битно Македонија тоа може сега да го издейства во овој момент Генералното собрание да се обрати до Меѓународниот суд за правдата за советодавно мислење во врска со овој спор, бидејќи таа одлука може да издействуваме како што Србија бараше за Косово, меѓутоа таа одлука за Србија беше неповолна од страна на Меѓународниот суд за правдата, а во нашиот случај има еден многу силен аргумент, бидејќи ние тоа што ќе го побараме советодавно мислење од Меѓународниот суд за правдата преку Генералното собрание да каже дали тие два дополнителни услови што нас не беа поставени 1993 година кога Македонија беше примена на 8 април во Генералното собрание во Обединетите нации, ми беа поставени два дополнителни услови, тоа да разговараме со Грција за името и да ја носиме референцата ФИРОМ. Тие два дополнителни услови немаат правен карактер, бидејќи според повелбата на Обединетите нации секоја држава за да стане членка мора да исполни само 4 услови: да е држава, да е миролюбива, да ги прифаќа обврските од повелбата и да има капацитет да ги остварува. Али за жал за прв пат во историјата на Обединетите нации при приемането на една држава нас не беа поставени два дополнителни услови и таму познато е бевме примени без со име спротивно од името избрано од народот и што е за жал за прв пат беше примена една држава членка без знаме. Значи пред приемот на Македонија не се истекна знамето пред зградата на Обединетите нации. И сега само ушува да го кажам за Меѓународниот суд за правдата. Значи таму ние доколку преку Генералното собрание побараме да се обрати за мислење, има многу добар преседан 1948 година. Исто така Генералното собрание се има обратено до Меѓународниот суд за правдата за советодавно мислење со прашање дали при приемот на државите во членство во Обединетите нации може да им се поставуваат дополнителни услови, освен овие 4 што ги кажав. И тоа е во случајот кога тогашниот Советски сојуз 48 година одбивал да ги признае Португалија, Ирска, Финска и две држави само под образложение дека немал со нив воспоставено дипломатски односи. И Меѓународниот суд за правдата повратно вели дека дополнителни услови не може да се поставуваат при приемот, доволно е само 4 услови, така да ние тие 4 услови ги исполнуваме и тоа советодавно мислење за жал нашите политичари во 90-те години не знаеле за овој многу силен аргумент, а доколку знаеле ќе се искористил како аргумент во тие преговори и што е поинтересно во тоа време професори од правниот факултет кои предаваат меѓународна политика и меѓународни односи, Денко Малевски и Љубомир Фрчковски беа членови на владата, првата политичка влада во Македонија и жално е тие луѓе да не знаеле за тоа правно мислење. А што е поинтересно пак, на правниот факултет во тоа време 90-те години има една книга меѓународна организација од двајца професори од правниот факултет во Белград, Обрат Рачич и Вилин Димитриевич, во кој што тоа мислење Меѓународниот суд за правдата го има во таа книга, а овие професори предавале на студентите од таа книга. И тука сега е прашањето дали знаеле или свесно го криеле тој факт за поради одредени причини или пак стварно не знаеле, што покажува за една така несериозна политика, несериозна државна политика, али како и да е, значи за Македонија и постојат механизми да го вратиме името и жално е сега што гледаме дека најпосле тие странски, за кои што зборуваше и Стефан, тие евроатлантски бирократи кои што веќе сакаат да го зададат на Македонија финалниот удар, да ги струшат Македонија и македонците, гледаме се најпосле најдоа некои луѓе во Македонија политичари кои што се спремни
да ги исполнат тие нивни задачи, гласно зборуваат за промена на името, така да ние веруваме дека со нашите активности ќе го спречиме тоа, ќе го спречиме влезот на Македонија во НАТО, ќе го спречиме промената на името, бидејќи ние како Македонија лажен тој концепт што го промовира актуелна влада дека Македонија нема алтернативи, дека единствена алтернатива се ЕУ и НАТО, тоа не е точно. Ние светот не го гледаме до Брисел, не го гледаме до Вашингтон, за нас светот е многу поширок, така да ние веруваме дека ќе успееме во овие наши активности и да го склучиме стратешкото партнерство со Русија, со кое што ја обезбедуваме опстанокот и едината на земјата, и да го вклучиме, да ја вклучиме Македонија во членство во Евроазиската економска унија и да ги заштитиме националните и државните интереси пред се, да го одбраниме името како прашање од највисок национален интерес, бидејќи никој нас не дал право како оваа генерација македонци во името на претходните генерации, сегашните и идните генерации да го менуваме името. Така да верувам дека сега активности што ги договараме за водина ќе успееме сето тоа да го спречиме и ќе ги заштитиме највисоките национални и државни интереси на државата. Пред да се изгласа законот за употреба на јазиците, вие побаравте да се испрати до Венецијанската комисија. Различни се коментарите и на професорите, на експертите на оваа тема, но повеќето се дека законот е неуставен и дека може да го загрози националните државните интереси. Тука веќе нема дилема дека законот е неуставен и дека со него се рушат националните интереси, бидејќи тоа е закон кој што воведува фактичко јазична федерализација, а јазичната федерализација е една преодна етапа и до територијална федерализација. Така да тука мислам нема дилема дека тој јазик е, тој устав, тој закон за јазици е неуставен, али сега битно е што гледате сега ви каква манипулација се прави. Излегува премиерот и вика ние не бегаме од тоа, него законот кој ќе го изгласаме во собрание ќе го поднесеме во Венецијанска комисија. Тоа е една голема манипулација, бидејќи еве јас тука ќе го поставам прашањето зошто сега не го поднесат пред изгласувањето закон до Венецијанската комисија. Пологично е Венецијанската комисија сега да даде мислење дали законот е уставен или неуставен, а јас сум длабоко убеден дека таа Венецијанска комисија кај што членуваат околу 50 на земји од сите земји, скоро сите земји од Европа. Значи, таму членуваат професори, истакнати професори од меѓународно право и од уставно право. Јас сум сигурен дека ќе препорачат мислење дека тој закон не е во согласност со уставот. Меѓутоа тука се прави таа една манипулација или пак можеби и од незнаење. Јас еве сега тука кажам дека дури би му честитал на Заев на рамнодушноста, а не му завидувам на наивноста или на глупоста, ако сметам дека законот ако се изгласа и ако се поднесе после до Венецијанска комисија, и дури Венецијанската комисија отпосле да каже дека законот е неуставен, нема сила во државата која што законот ќе го поништи, бидејќи гледаме дека 25 години кога албанците ќе се стекнат со некои права. Тогаш нема институционална моќ, нема сила во државата која што ќе им ги одземе тие права повратно. Тие веќе таа добра тактика што ја водат на 101 барање, ќе им задоволите 100 барања, па ќе го истакнат 101-то, ќе им задоволите 101-то, па ќе го истакнат 102-то. Значи тука овие политички елити ВМРО, ДПМНЕ, СДСМ кои што се иста, кој што ги држи из центар во скут, така кажано народски, кој што се под влијание на из ментор, нема шанси дури Венецијанска комисија, дури како што кажа повратно, да утврди дека неуставен, кога веќе тој ќе биде изгласан, ќе влезе во правна сила, нема шанса веќе Заев на албанците да им ги скрати, да им ги поништи тие права кои што бидат во закон. Тоа може да го направи само патриотска политичка сила, како што е ние во Единствена Македонија и други така патриотски здруженија во државата кои што се спремни до крај по секоја цена да ги бранат интересите. И еве јавно прашање зошто се плаши Заев? Еве нека го поднесе, што е разликата дали законот ќе го усвоите сега или после 2 месеци? Нека го поднесе до Венецијанска комисија пред усвојувањето. Значи тоа се манипулира со цел закон пред да се усвои, да тргне таа јазична федерализација, а после веќе нема никаква смисла Венецијанската комисија. Што може да направи тука председателот на државата? Тој не го подпишува овој закон, но што понатаму? Па јас сум поборник, имав и во една колумна да го кажав, значи сега согласно уставот председателот еднаш стави вето. И според уставот, ако по-рестриктивно се чита уставот, во вториот случај сега ако се изгласа законот, во уставот има формулација дека треба да го потпише. Меѓутоа, во овој случај бидејќи е загрозен уставниот поредок, според мене треба сега не треба да се држиме до строго граматичко толкување на уставот, бидејќи е заштитен уставниот поредок, а председателот Иванов пред да ја преземе функцијата се законна дава заклетва за почитување на уставот и бранење на уставот. Во овој случај сега ви председател сам кажа во пред неговото обраќање во собранието во декември месец, при тоа редовно годишно обраќање, сам кажа дека тука не се работи за двојазичност или за албански јазик, него директно кажа тука се работи за загрозување на унитарниот карактер на државата. Значи загрозување на уставниот поредок. И сега според мене треба едно по-широко толкување на уставот и доколку повторно се изгласа закон во собранието, председателот треба и повтор пат да не го потпише.
указот за прогласување на законот и тогаш веќе добиваме во време, ќе се долговлечи постапката и во таков случај знаеме дека сите тие шарени соросоидни организации СДСМ ќе дигнат галама, ќе кажат дека председател го крши уставот, дека прави државен удар. Меѓутоа тоа на Иванов не треба да му е гајле, нека тие слободно галамат во таа смисла дека е прекршен уставот. Туку треба да се води од националните интереси и да не го подпише. А уште повеќе имало такви случаи во минатото. Киро Глигоров 92 година спротив на уставот два пати даде мандат на иста партија, на СДСМ. Откако Лјупчо Георгиевски не успеа да формира влада, го врати мандатот. Последователно Киро Глигоров први го даде на Петар Гошев, потоа го даде на Бранко Црвенковски. Значи на иста партија спротив на уставот го даде мандатот. Борис Трајковски 2002 година кога пратениците се изгласа еден закон за доживотни сите пратеници што биле во парламентот да имаат плати, да имаат привилегии, Борис Трајковски не го потпиша на два пати и се дигна галама дека ќе му поднесат постапка за одговорност или популарно што викаат импичмент. Така да имало такви случаи во практиката во кои што како што сега што сугерирам Иванов да не го потпише и по втор пат и доколку му се заканат со постапка за утврдување одговорност дека го крши уставот или тоа популарно импичмент како што го викаат и во таков случај тоа нема да има ефект бидејќи за да се покрене таа постапка пред Уставниот суд бидејќи Уставниот суд е надлежен да одлучува за кршење на уставот од страна на председател, таа постапка нема да се покрене бидејќи е потребно двотретинско мнозинство, а власта во моментот нема двотретинско мнозинство. Дури американскиот амбасадор како фактички гувернер на Македонија да ги построи и претензиите на ВМРО ДПМН и да го обезбедат тоа двотретинско мнозинство за покренување на постапка на Иванов, јас тогаш му сугерирам да си поднесе оставка и во таков случај почнуваат активностите за предвремени председателски избори. Значи пак добиваме во време и што правиме ако дојде некој председател после наредните избори кој што исто така нема да го потпише указот на законот, така да тие маневарски простор му постои на Иванов, меѓутоа тука има една претходна претпоставка што може да се исполни, значи треба да има доволно храброст од Иванов да го направи ова, да не се случи како што тој како беше Хојти шеташе тука во Македонија, вечерта му влегуваше во кабинетот и со најразлични притисоци и закани го натера да го направи тоа што го направи во врска со мандатот на актуелниот премиер, така да сега е потребна голема храброст да го направи ова и дури ако се обидат пак да му направат таков притисок, некој нов Хојти да му дојде, ете му шанса сега на Иванов да го избрка од кабинетот и да покаже пред македонската јавност дека е председател на Република Македонија, а не председател на странците во државата. Значи, тој маневарски простор му предстои или импичментот не може да успие или да се даде оставка и така веќе мандатот му е при крај и со овие дејствија многу ќе значат за Иванов како личност да си го добие своето место во македонската историја, бидејќи гледавме во неколку претходни наврати комплетно се покажа дека како човек кој што нема храброст, кој што не води интереси за македонските национални и државни интереси, кој што лесно подлежи на притисок, еве му сега шанса пред крајот на мандатот да ја спречи оваа јазична федерализација и да се добие на време, а овие од СДСМ слободно дека галамат дека го кршил уставот и слични, бидејќи ние во оваа двегодишна криза сите видовме уставот го крши кој како стигне. Па не се потресуваше никој многу од тоа и во овој случај дури нема кршен устав, бидејќи кажав, во овој случај не треба строго граматичко толкување, него треба едно пошироко толкување, бидејќи во случајов Иванов сам кажа дека е загрозен уставниот поредок, дека е загрозена унитарноста, а во таков случај има уставна одредба, што никој не ја кажува во уставот на Македонија дека председателот е должен да го брани уставот. Впрочем за тоа не само Иванов, него сите председатели кога ја преземат должноста се заколнуваат на дават заклетва за заштита на уставниот поредок. Така да тоа е еден од начините да овој закон да не заживее и сега како се одвиваат работите ќе видиме. А што се однесува до нас како единствена Македонија, ние имаме сега во тие наши цели запишано дека сите политички и економски акти на штета на државата ќе бидат поништени. Различни коментари кај граѓаните предизвика и договорот со Бугарија. Како гледате на овој договор? Па договорот со Бугарија уште кога така се појави пред јавноста, затоа што знаете еден така подолг период тој се криеше, не го најавува и се види дека тоа е многу штетен за Република Македонија. Штетен заради тоа што е асиметричен. А во каква е асиметријата? Тоа е истото како гледате, како во преамбулата на македонскиот устав. Колку пати преку амандмани и така се смени тоа. Сега, по 2001 година, значи,
македонците не са държавнотворен народ во собствената држава. Туку се само една од заедниците. Тоа е во преамбулата. Вие потоа видите преамбулата, знаете дека значи дава рамката. Внатре вие може да пишувате се. Но кога од почеток дадете една определба, како и во Устав, како и во тој договор со Бугарија. Значи во преамбулата се пишува дека значи има иста историја. Така, нали? Иста. Кога го ставиш внатре потоа комисии, ќе има комисии кои ќе дискутират за историјата така и ќе дискутират за историјата, ама на крај ќе има политичка отлука. Значи џабе са сите тие комисии, значи тоа е проформа. Тоа значи дека политичарите сакат да натерат научниците да прават тоа што тие им сугерират, кои тие им прават притисок. Ако научниците одбијат, тогаш тие пак ќе си направат тоа што сакат. Значи, пошо и сугестијата и притисокот е тоа. Значи да се исполни тоа што пишува во преамбулата. Тогаш 26 историчари, професори, подпишавме една декларација за тоа, за штетата, меморандум беше кон македонскиот народ и кон државните институции за големата штета кој носи тој договор. Независно од тоа сега, во овие денови, се прават обиди да се купат политичари кои значи да работат за да менуват учебници по историја. Да менуват учебници. И сега во каков дел? Во најтакви болни теми на македонската историја современата, нали, блиската македонска историја и општество, во однос на антифашистичката борба. Сега, кажете ми тоа, кој нормален човек, не станува збор, дури да биде стручњак, кој нормален човек, кој не е идиот, кој не е предавник, кој би подпишал тоа дека нема, значи Бугарија не е окупатор во времето на Втората светска војна, кога има 26.000 жертви. Па тие родствените, роднините на тие жертви се уште живи. И сега тоа не е нешто кое да е било пред еден век или пред 2 века, па да кажеш, сега тоа така може да... Па тие се живи. И сега шо спомениците ќе се тргнат, ќе се пишува и тоа. Тоа е невидено, значи невидено варварство и духовно варварство. Ете, тоа е, значи, проблемот. И шо сега, значи, има некои историчари кои са така попознати, кои са канети, кои така са одбили, или како професор Тодоче Преганов или Ванчо Георгиев, и сега сакат да напикат некои аутсайдери кои за пари, таму асистенти или некои други, ќе направат таа штета. Се разбира дека тоа ќе биде нешто привремено. Така што фактите се факти. Не може како сега во светот се пишува дека тоа значи дека Советскиот сојуз нема улога за Втората светска војна. Па како не? Па кој победил Хитлер? Победил САД од таму? Шо? Такви манипулации не одат. Тие нема да поминат и во Македонија. Но прашањето е тоа што ние веќе доволно од зборови такви морална карактеристика, тие ќе бидат морално казнети, тие, значи, мора да се освестат тоа. Мора да има, јас секогаш сум имал таков став, за такви предавства мора да има исти казни, како во времето, како во 1944. Не можеш ти да се, значи, со крвта на хероите, со тоа, значи, со тие кои дадоа животот, за да бидеме сега и ние вас тука во студио да зборуваме. И ти со нив да, значи, да правиш такво вандалство. Тоа мора строги казни и тоа ќе го има. Ќе го има тие, затоа јас велам. Тоа са нивните на предавниците. Нивните 5 минути. 5 минути. Потоа ќе има друго. Од граѓаните сметаат дека премиерот е насочен повеќе кон решавање на односите со соседите, а не и на внатрешните проблеми. Како го коментирате ова и како генерално ја оценувате досегашната работа на новата влада? Видите,
односите со соседите. На кој начин се, односите со соседите? Збор, да се подобрат односите. За таа работа мора сите, сите заинтересирани страни да делуват. Тоа е единствено, единствено релевантно, тоа е да имаш реципроцитет. Почит за почит. Не може. Бугарија вели нема македонски народ, нема македонски јазик. Грција исто така вели. Добро, каков однос? Каков однос? Јас за тоа многу пати сум прашал. Добро, како ќе потпишеме ние договор со некој кој не ни признава? Сега, нели, две страни мора да има. Ќе потпишеме со вас договор, ама јас ако не ви признавам во тоа, па знате, вие сте воздух, ви нема. Сега со кого ќе потпишам? Со некоја река, со некоја планина? Со кого? Договор се потпишува меѓу представници на нации, нели така? Сега, ако не постоиме ние, а тие барат договор. Со кого? За грците барат договор. Со кого? Нема македонци, со кого? Со некој вонземљанин не потпишувате. Со Скопје, шо е Скопје? Воопшто, тие работи се сосема јасни. Тие се јасни на нашите политичари. Ама, знаете, уште од 90-те години, кога и самиот Киро Глигоров признава во своите мемуари за $1 милион во куферче, така, кој носел некој министар тогашен, така и сега советника носел, па потоа, тие милиони 10, па знаете сега, во врска и со тие анкети, нали, за кои збориме, знаете дека овие денови са дадени за подкрепа на медиумите 7 милиони. Евра за подкрепа. За каква подкрепа? Подкрепа во уништуването, се разбира. Па никој нема од надвор да ви даде нешто кое кој не оди во негова корист. Па таква филантропија во светот јас не сум гледал. Нали? И никој не е гледал. Така шо, односите со соседите, тоа е практично. Распродаване на Македонија. Распродаване. Сега. Пошто тие се спремни да ја распродават веќе и на парче и на ситни таму, за ситни пари. И тоа. Внатрешната политика. Па внатрешната политика, видите, ние имаме тука во тоа програмата на Единствена Македонија, имаме децидна работа. Не е тоа само фрлени зборови. Ревизија во политички и економска смисла на целиот период од 91 година до денес. Во економска, со криминалната приватизација, со постприватизацијата, со тоа. Тие се знаат. Ги има на список. И шо е тоа? И тие виновници, и тие кратци, криминалци, сето тоа строги затворски казни и конфискација на целиот имот. Истовремено и тие договори. Рамковен, Пржински, 1 и 2, договорите со Бугарија, закон за територијален подел, се знае кој е гласал. Има подписи. Се казни, конфискација. Ние, нека никој не се залажува. Историјата се врти. Ако денес сме во 41-ва, да кажем, ќе стигнеме и до 44-та. И тогаш се тоа, кој 27 години, е краден од македонскиот народ, кој пред тоа децении го е градел. Вие знаете, градел е народот, а сега приватизација и тоа продават, крадат и тоа. Сега неказнето ќе биде. Па некој се заблужава дека ќе биде, се залажува дека ќе биде неказнето. Тоа ќе биде дебело казнето и не е само како збор. Пошто не може да има така сиромашни кои сега кога излеземе да нема шо леп да јадат, а истовремено други, таму газди и тоа. Таа нема да ја биде. До сега е било, ама нема да биде. И така не само во Македонија, и на другите места нема да биде, и гледаме дека работите така ќе одат. Високоалбански функционер истакна дека законот за употреба на езиците е клучот за преживување на оваа коалиција. Па видите, ние како Единствена Македонија на ова имавме реакција пред 2 дена со наше партиско соопштение, во кое што гледаме конкретно и Талат Џефери и неколку албански така функционери јасно кажаа дека доколку
овој закон не помине, дека овој закон не е исто како со закон за бранителите кога своевремено беше кочен од ДУИ, и јасно кажуваат дека тогаш во таков момент ќе се навратат на некои стари чекори. Значи асоцираат пак на некои немири. Ние тоа децидно во нашата реакција кажавме дека доколку се преземат, доколку се одлучат албанците пак на тие чекори, а јасно алудираат на 2001 година, ние кажавме дека само ќе ни ја олеснат работата, бидејќи македонците се при крај, трпението наше е при крај од тие веќе постојани издодедни барања на албанците за нови права, така да ние тука може да им порачаме, толку пак се фатат за оружје, овој пат ќе си имат работа со македонскиот народ, а не со некакво предавничко раководство што го имавме во 2001 година, кога и лидерот тогаш на ВМРО-ДПМН, и лидерот тогаш на СДСМ Љупчо Ѓорѓевски, Бранко Црвенковски фактички изврши големи предавства во 2001 година, така што тие закани кои што ги слушаме деновиве, најдобро намерно наши сограѓани албанци да им порачаме да не се играат со огин, бидејќи овој пат, како што кажав, ќе си имат работа со македонскиот народ. Побаравте пратениците да одат на работа со автобус, а на поранешните да не им се дава апанаж. Па ова е наше едно барање кое ние всушност сега само го реафирмиравме. Ова барање од Народно движење за Македонија е поднесено уште во 2010 година, а ова е сега определба и на Единствена Македонија. Ние тогаш кажавме дека пратениците треба да ја делат судбината на народот и високите примања, високите патни трошоци да ги имаат во моментот кога и народот ќе има некаде плата по 1000 евра, па нека повелат, нека се делат високи плати и високи бонуси. Така да ова е едно наше старе барање во кое што од 2010 година ве гледаме сега после 8 години станува актуелно, бидејќи имаме веќе официјална иницијатива од ДУИ од СДСМ во парламентот да се намалат, да се скратат тие трошоци, како што кажав, ние тоа го поднесуваме 2010 година, во која јасно кажавме дека пратениците треба да користат јавен превоз, градски и приградски, бидејќи Македонија е мала земја, релативно добро е поврзана со автобуски и со железнички превоз, така да сите може да се доаѓаат на работа со градски и приградски превоз или со велосипеди, така да тоа не е ништо невообичаено, а гледаме дека делеле страшни суми, кои стигнуваат и до 50 и до 100.000 евра за патни трошоци во парламентот. Така да ние веруваме дека тој статус може да го постигнат и пратениците и сите државни функционери, доколку и народот го има истиот животен стандард. А тоа е лесно да се постигне, бидејќи јас кога зборувам со обичниот народ, кога ќе им кажеме дека пример зошто во Холандија или во Луксембург плати се 2000 евра просек, никој не кажува дека таму тие пари им доаѓаат од некои природни сили, само кажуваат дека тука не се краде, вика има по некој ред. Така значи за Македонија е доволно да се направи еден радикален пресврт во целата ова работа, бидејќи јас ќе ви кажам податок за повозрастните знаат, за помладите, дека во Македонија кога тргна приватизацијата 90-те години, тогаш општествениот имот беше проценат некаде на 5 милиарди тогашни германски марки. Од тие 5 милиарди тогашни германски марки во буџетот од приватизацијата се собраа само 100 милиони марки. Значи гледате кој грабеж е направен. Понатаму за време на ембаргото врз Сојузна република Југославија во 92 година од страна на Обединетите нации преку Македонија шверцот што се правеше за Србија со нафтени деривати и со тие акцизни стоки се испумпани во приватни џепови некаде околу 2 милиарди тогашни германски марки. Сега со промена на власта во 2016 година слушнавме еве од актуелната власт, тоа го кажува Заев, дека за време на владењето на ВМРО-ДПМН се испумпани во приватни џепови околу 5 милиарди евра. Значи гледате се, нема никаква разлика меѓу ВМРО-ДПМН и СДСМ. Едните украле 5 милиарди марки, другите украле 5 милиарди евра. Значи разликата е само во валутата, и затоа е потребно со овие 27 години овие две партии се менуваат на власт, а ништо не се менува во државата, само го крадат и го лажат народот. Затоа ние, како што кажа и Стефан, предвидуваме дека таа криминална приватизација мора да се преиспита. Жално, срамно е за македонскиот народ еден имот кој што 45 години наназад во социјализмот го создаваа сите работни луѓе во социјализмот, 90-те години дојде транзитски олигарци, така ги нарекуваат сега во јавноста, а посоодветен термин да се каже транзитски бандити, кои што десетина луѓе се го поделија тоа општествено богатство кој што сите работни луѓе го создаваат назад 45 години. Значи мора да се охрабри, мора да дојде влада во државата која што ќе го преиспита тоа, и јас длабоко ви убедувам дека тука треба само да се постави ред. Македонија има природни ресурси на народот да му даде добар животен стандард. И само тука во овој контекст да се надоврзам да кажам дека голема лага е дека Европската унија нас не помага, него тоа се само лижавчиња према народот, во кој што се вели дека ние добиваме разни донации.
Не се тие толку недоветни, не се ненормални тие холандјани таму, швеѓани, сега зборам за жителите на најбогатите на европски земји, дека тие истураат пари во Македонија, толку филантропи се за да направат нас богати. Тоа е една голема лага. Европската унија сега врши тој е еден нов неоколониализам и ја држи Македонија како и државите како Македонија во едно економско робство. Тие пари, тие се богатат на наш грб. Видете ви сите стратешки објекти во Македонија ги приватизира нивни бизнисмени. Значи сите тие профити страшни одат во европските земји. И тие после повратно враќаат тука во форма на некои донации и го лажат народот. Тие пример во овие години ќе испумпат 1 милиарда евра од Македонија преку разни тие стратешки објекти купување, преку разни кредити и после во форма на донации, пример од 1 милиарда ќе ви вратат назад 100-200 милиони евра. Еве ќе слушнете, Европската унија дала во Куманово 50.000 евра за некој училиште. Дала за донација на болницата, дала донација пример таму во други градови тие ситни суми и го лажат народот дека Европската унија нас не помага. Тие фактички ги враќаат од нашите пари. И затоа само елитите политички сакаат во Европската унија и НАТО. И затоа ги прават тие лажни анкети, бидејќи од тие милиарда што ќе украдат пример од Македонија, тоа го прават и со Бугарија и со Романија, со сите овие земји, ќе вратат назад 100 милиони евра во форма на донации и со тие еден дел од тие 100 милиони евра ги подкупуваат нашите политичари. Па вие гледате сите премиери во државата од 90-те години кога ќе напуштат власта, кога ќе им престане мандатот, излегуваат како најголеми богаташи. Тие се тие пари кои што тие европски бюрократи свесно ги купуваат, им ги даваат, ги корумпираат и после ги држат во скут со тоа што ги слушаат и ги спроведуваат нивните погубни политики за Македонија. Значи тие не е точно дека тие дават, него тие фактички со тоа економско робство земаат од нас. Така да голема лага е што се сервира во јавноста дека ќе влеземе во Европската унија и дека сите ќе бидат во Македонија богати, сите ќе возат убави коли, сите ќе бидат среќни. Тоа е една лага, бидејќи тие таму само ние на нив ќе им служиме само како ефтина работна рака. А додека во Евроазиската економска унија сите економии се води сметка за националните економии, за националниот идентитет, за религијскиот идентитет, значи се почуваат тие традиционални вредности. А за разлика од тие либерални вредности што ги нудат, само се на штета на македонците. Гледате сега тие либерални вредности. Го уништуваат бракот, заговараат истополови бракови, посвојување на деца, ја издрогираат целата младина од запад. Значи само не дојдоа во овие 27 години дојдоа само лошите вредности од Европската унија. Ништо добро за македонскиот народ. Затоа ние сега во периодот што следи, еве ова почетен проглас што го направивме, што може да се види, сега низ Македонија се дели во 100.000 примероци, значи во тој проглас на единствена Македонија за радикален пресврт во македонската политика, тука накратко објаснуваме зошто е потребна членство на Македонија во Евроазиската унија и зошто е потребен стратешки сојуз со Русија и ги даваме, што ги спомна и Стефан, првата и втората цел што ќе направиме и што е потребно на Македонија. И јас ви уверувам, доколку ова се постигне што е тука напишено, не треба ние во Европска унија, Македонија ќе биде на нивото на тие земји што денеска ги спомнуваме како побогати во Европа. Јас ви уверувам дека еве скоро имав прилика сега во текот на зимата бев во Бугарија, луѓето таму, обичните граѓани го проколнуваат денот кога станале членка на Европската унија, дека им е многу полош стандардот. Од таа страна на границата во Егејскиот дел исто македонците викаат дека многу подобро се живеело на времето кога Грција имала национална валута драхма отколку еврото. Така да неколку тие западни економски земји фактички ја држат Македонија во економско робство. Значи на Македонија сега и треба една одговорна власт која што ќе стави крај на овој грабеж што се врши 27 години, а да се направи тоа, ние веруваме дека заедно со народот ќе ги постигнеме тие цели. Како председател на партијата, задоволни ли сте од резултатите кои што ги постигнавте на последните локални избори? Па да, ние како Народно движење за Македонија на тие локални избори, сега што беа последните во октомври 2017 година, можам да кажам дека сме задоволни со сите притисоци што ги имавме, со сите листи кои што не ни беа прифатени. Тогаш настапивме со 18 советнички и 12 кандидати за градоначалници, а некаде околу 6 листи ни беа отфрлени во поголеми општини од така причини кои што не базираат на правото, туку од политиката, бидејќи таму се очекуваше уште подобар резултат, али конкретно на прашањето да кажам, покрај сите притисоци, покрај сите сопки што не беа правени, можам да кажам дека бевме задоволни, освоивме некаде 13.000 гласови и советнички мандати 7. Малку послабни е резултатот од претходните избори што беа 2013, кога имавме 11 советници и 16.000 гласови, но сега, како што кажав, ни беа
спречени неколку листи да не учествуваме, со тој резултат покрај сите притисоци, покрај целиот медиумски мрак кој што владее во државата, можам да кажам дека сме задоволни, бидејќи не бевме единствена партија кој што не влеговме по намена во двете коалиции на ВМРО ДПМНЕ и СДСМ, бидејќи сега јавноста треба да знае дека од 50 на партии во Македонија 20 на и неколку се во коалицијата на ВМРО ДПМНЕ, 20 на неколку тие сателитски партии се со на другата страна со СДСМ, така да ние сме само единствена автентична партија која што со години наназад веќе обстојуваме на тој курс за заштита на националните и државните интереси и еве сега единствена Македонија како правен наследник го има континуитетот на Народно движење за Македонија, бидејќи и претходно ние секој пат бевме на првата линија во одбрана на тие национални интереси. Само тука да спомнам, ние уште како Народно движење за Македонија поднесовме во собранието стратегија за одбрана на уставното име, поднесовме кривична пријава за фалсификуваниот попис од 2002 година со кој што албанците беа лажно прикажани дека се 25%, меѓутоа за жал таа кривична пријава уште стои закочена во фиоките на јавното обвинителство. Поднесовме меморандум за Македонската енциклопедија, први иницииравме постапка за ревизија на криминалната приватизација, иницииравме ги расветливме предавствата за време на татковинската војна во 2001 година и тој континуитет сега продолжува со единствена Македонија, меѓутоа ние како Народно движење за Македонија согледавме дека на Македонија е потребен поинаков пристап на делување овој пат и затоа на седницата како што спомнав пред 10 дена на 21 јануари направивме ребрендирање и очекуваме сега дека со тој нов наш пристап веруваме дека ќе продолжи тој континуитет и само еве тука со сигурност можам да кажам пред луѓето дека остануваме на првата линија во борбата за одбрана на македонските национални и државни интереси. Интересен еден пример од нашата соседна општина Старо Нагоричане, за кое што и поранешен заменик министер во Министерството за земјоделство беше исклучен од партијата, се работи за Српска партија, наводно поради несогласување со нивниот кандидат во Старо Нагоричане во првиот круг дал поддршка на вашата партија. Па за Старо Нагоричане можам да кажам дека имавме добар успех. Таму влеговме и во општината, во советот, а нашиот кандидат за градоначелник некаде за 20 на гласа само не успеа да влезе во вториот круг, бидејќи и тука беше направена страшна манипулација, бидејќи до пребројувањето таму неколку 15 тие избирачки места, до последното избирачко место додека не пристигнаа резултатите, нашиот кандидат беше во вториот круг. Меѓутоа што се случи во тој последен момент кога стигнаа резултатите од последниот круг, за 15 на гласа не влезе во вториот круг и влегува кандидатот на ВМРО ДПМНЕ и на СДСМ. А од друга страна слушнавме за таа информација дека еве гледавме дека Заев го разреши заменик министерот за земјоделие поради помошта што наводно е давал човекот. Тоа едноставно човекот ги согледа нашите искрени намери во политиката и нашите цели и задачи со кои што се залагаме, така да тоа што го направи Заев само се види дека не е конзистентен во своите излагања, бидејќи цело време се велеше дека ќе нема политички реваншизам, ќе нема политичка освета, така да јас само можам да кажам дека со ова можеби не прави услуга, бидејќи едноставно поранешниот заменик министер за земјоделие едноставно човекот се препознал во нашите определби, така да за нас тоа може да представува само една сатисфакција во позитивна смисла. Поштовани, ви благодарам што одвоивте време за гостување во нашата емисија. Благодарам на поканата. Тоа беше се за вечерва, останете на Телевизија Плюс.